Македонија ќе тоа Македонец. Македонија и на македонците радикални скопјани бараат итен прекин на преговорите. Запалено грчкото знаме. Овие наслови доминираа во грчките медиуми по вчерашниот протест во Скопје за одбрана на името Македонија. Во отсуство на реакција на официјална Атина, грчките медиуми пишуваат дека на протестот имало околу 5000 луѓе. Се веле знамиња со сонцето од Вергина, а на него учествувале митрополити од како што се наведува Расколничката црква на ПРМ. Од македонското МВР евидентирале дека на протестот покрај грчкото било запалено и албанското знаме. Еден полицаец се здобил со повреда на ногата, а во паркот жена борец. Биле пронајдени 5 шишиња со запалива течност, за што бил приведен 24-годишен скопјанец. Од македонската влада денеска соопштија дека инцидентите се работа на полицијата и се осврнаа на очекувањата од текот на преговорите со Грција. Портпаролот Бошњаковски уверува дека оптимизмот за решение на името е на високо ниво, владата бара брзо и достоинствено решение во кое идентитетот не е предмет на преговори. Дефинитивно, ставовите се приближени, на маса постои документ врз основа на кој што се преговара. Решението јасно е какво може да биде. Не исклучуваме ништо додека течат преговорите и очекуваме наскоро посетата на министерот за надворешни работи на Грција, Никос Коцијас. Работите одат со предвидената динамика. Во однос на идентитетот, тоа не е предмет на преговори. Оптимист за решение и премиерот Заев, овој пат во интервју за Financial Times. Вели дека Скопје и Атина се близко до решение и оти се надева дека прашањето би можело да биде затворено до НАТО самитот во јули. Повтори дека четирите предлози на Нимиц, Република Македонија во заграда Скопје, Северна Македонија, Горна Македонија и Вардарска Македонија остануваат активни опции. Заев уверува дека не е необходна промена на уставот, на што инсистира грчката страна. Сега новото барање од Грција е дека треба да направиме промена во нашиот устав, но уставот е само книга со домашни правила и нема никакви импликации надвор од земјава. Во секој случај промената на уставот не би значела конечна гаранција, бидејќи некоја следна влада во иднина би можела повторно да го промени уставот. Во однос на вчерашното интервју на Заев за Ројтерс, кој беше предмет на демант на владата, Светската агенција во текстот ја коригираше веста. Откако вчера првично објави дека македонскиот премиер изразил подготвеност за извесни промени на уставот.